Добро дојдовте во процес. Што се случува кога патот до правото на лекување е полн со лавиринти? Малата Тамара Димаска има тежок деформитет на работниот столб и не може да замине на операција во странство, бидејќи тука се исцрпени сите можности, а институциите не можат да се договорат помеѓу себе. Сторијата ја има Славица Филиповска. Цели две години семејството на 10-годишната Тамара талка по здравствените установи барајки помош за незиниот тежок деформитет на ръбетот. Од првичните 40%, Тамара за помалку од 6 месеци, чекајќи ја необходната операција, доби двојно поголемо искривување на ръбетот, а незината мајка вели дека во моментот таа е искривена речиси 100%, а се јавуваат проблеми со дишењето. Доколку во најбрз можен рок не се најде трајно решение за Тамара, девојчето може да се соочи со траен инвалидитет. Нонстоп е болна, има проблем со ногата, веќе не може да се движи, не може само да се извршува физиолошките потреби, се е со помош. И сега на 20-ти, кога ќе тргне на училиште, јас треба да носам две перници и ранецот да ја го носам и цело време да бидам до незе, бидејќи не може да седи нормално и не може да учи како сите нормални деца да учи. До сега да беше било во која држава да бевме, до сега ќе исправеа Тамара. А ние не можеме да мрднеме во нашата држава. Не можеме да се собереме и да размислиме каде. Првата операција на Тамара направена е во 2009 година на Скопските клиники. Ставена е метална шипка на ръбетниот столб, но наместо за 6 месеци, шипката ја извадил доктор од Хрватска по цели 5 години, бидејќи немало кој да ја извади во Македонија. Шипката станала прекуса за незината висина и почнала да ја предизвикува проблеми. Ставена е на клиника за травматологија, извадена е едвај со судни маки во Филип II, каде што во Македонија никој не се нафати да ја извади таа шипка што е ставена. Дојде доктор од Хрватска, професор Ковач, кој ја извади шипката и останавме тука. Се обратуваме многу пати до фондот, до министерство, до клиника, но никој не насваќа, никој не наразбира, никој до сега и не се труди да ни помогне. Прогресот во кривината веќе ја спречува Тамара да започне лекување по природен пат со истегнување и подитно е потребна операција во странство. Поради крајната фаза на искривување, три стручни лица ставиле подпис на документот во кој се вели дека во земјава нема ниту стручно лице, ниту апаратура со која би се оперирало девојчето во таков степен на деформитет. Ние бараме долгорочно решение за Тамара. Сето тоа никој не го разбира, бидејќи сета таа комисија која се состои од 15 доктори првостепена и второстепена, никој не се нафаќа и не е стручен за сколиоза, и затоа не се случува овој сиот лапсус, да го речем лавиринтот, шетање во лавиринтот, бидејќи да ја знаат правата суштина на сколиозата, дека треба постепено од секојдневно да се врши терапија, физикална терапија и операција и сето тоа за да се исправи тоа дете, нема да биде вака. И цело време се префрла топката Министерство за здравство, Фондот за здравство и комисијата така одлучила. Но таа комисија никој од 15 доктори никој не побара Тамара да ја види до сега и да видиме зошто тоа се случува, зошто бараме ние во странство, зошто може тука, не може. Нивното мислење е може Тамара тука да се лекува и ништо повеќе. Може ли да се лекува? Тамара овде не може да се лекува, бидејќи двајца доктори што доаѓаа да лекуваат тука сколиоза од Турција и двајцата доктори кажаа дека Тамара нема шанси тука да се лекува. Бидејќи треба да и се обрне многу големо внимание на Тамара сега во моментот, бидејќи незината кривина во јануар беше 40, а сега е во август беше над 80 степени кривината, а сега е над 100 степени. Така да имаме многу голем прогрес во кривината, а сето тоа никој не го гледа и не го разбира. И затоа сум револтирана на таа комисија и на СИД, и на фонд, и на министерство, бидејќи кажаа дека ќе помогнат, а никој не ја свати реалната ситуација, дека на вистина треба брзо да се реагира. Пред два месеци беше изјавено дека Тамара ќе се лекува, се уште нема ништо. Откако медиумите извршија притисок врз институциите, министерот Тодоров изјави дека Тамара ќе добие лекување во странство. Семејството иако дале предлози каде Тамара би можела соодветно да се лекува, надлежните ја избрале најевтината странска понуда за лекување во Турција, во болница која нема специјалист за сколиоза. Мене не ми е јасно зошто не ни викаат најдете си
клиника која ќе оперира, колку кошта, а сето тоа не ни го ставаат, не ни го разгледуваат. Зошто не терат? Ете, они нека најдат каде и како. Вие понудивте некоја опција? Ние понудивме во Германија, понудивме во Чикаго, понудивме во Турција, кај што е најдобриот доктор за сколиоза, тие суми се од 80.000 евра нагоре. А они нас не праќаат со 20.000 евра во сасвим друга болница, каде што нема човек што работи сколиоза. И сега докторот што дојде тука убаво кажа. Значи, убаво кажа. Два пати го препрашав, убаво кажа. Значи, ова дете не можам да го лекувам ниту тука, ниту во Турција. Треба да се најде доктор за да ја лечи Тамара сега и понатака тој да си ја лечи. Семејството, не гледајќи излез од лошата состојба на Тамара, велат дека доколку надлежните кои ветиле дека ќе им помогнат, не ја исполнат должноста во најбрз можен рок, тие ќе побараат азил во земја која е спремна да им помогне на ваквите случаеви. Тамара и помина времето каде што може да се истегне по природен пат, без операција, без ништо да се истегне по природен пат, тоа циот процес помина до 60%. Докторот од Хрватска убаво образложи дека мора тоа да се направи до искривување незино 60%. Но сега е над 100%, никој нема да го направи тоа. Сите коски се страснати внатре. Ние, трчајќи по лавиринтите, ние изгубивме се. И сега каде ние додиме? Не треба таму, не треба ваму. У Турција ќе има, нема доиме. Денес ќе одиме, утре нема да одиме. Што сне? Значи, ако не сакате да ни дадете, кажете ни. Си го бараме крајот. Азил, азил ќе одиме. Поради здравствениот лавиринт, таткото на Тамара останате без работа. Семејството апелира до сите хумани граѓани да помогнат девојчето што побрзо да замине на лекување во странство. Донациите за Тамара се отворени уште првиот пат, кога уште пред 2 години се обративме за помош и сега отворено, значи кој колку може нека ни помогне, бидејќи нашата држава очигледно е дека не сака да ни помогне. Револтирана сум, многу сум лута. Иако кажаа дека се ќе помогнат, се уште нема ништо. Тука со мене е мајката на Тамара, Жаклина Димовска и Христина Шулева од Хелсинскиот комитет за човекови права. Добро дојдовте. Димовска, помина доста време од кога министерот Тодоров последен пат најави дека работата е средена, тоа беше чином некаде последна оваа година, дека Тамара ќе замине на лекување во странство. Последните информации од денеска од Фондот за здравствено осигурување се дека еве се чека термин за операција. Вие се видовте лично со докторот кој што дојде од Турција, кој што го препорачува Фондот. Да. Кажете ми што разговаравте со него, што рече лекарот? Еве, изворно од вас да чуеме, бидејќи кружат различни информации, да, институционални. Да, докторот ја виде поточно, најточно на 20 декември и убаво каже, образложи дека можно е Тамара да добие траен инвалидитет ако не се реагира на време, изгубено е многу време и дека Тамара не може да се лекува, не може он да лекува тука, но не може да лекува ни во Турција, бидејќи човекот не е толку стручен. А случајот со Тамара е доста тежок и не може се тоа да го изврши он, мора да се бара сасвим друг човек, друг доктор кој може се тоа да го направи. Да се бара лекар во Турција кој би ја извршил операцијата? Во Турција и надвор од Турција, бидејќи во Турција еден двајца работат сколиоза, не работи секој бидејќи е тешка деформитет, или ќе се бара во Германија или ќе се бара во Америка. Еве да ги цитирам фондот, денеска буквално кажа дека денеска или утре ќе се знае кога ќе биде терминот на операцијата, наводно турскиот лекар се нафатил да ја оперира Тамара. Јас лично разговарав со докторот, лично го препрашав, два пати ми објасни човекот дека не може он да го направи сето тоа и он ќе бара со негова помош да излеземе да излекуваме Тамара. Да не се губи време и да не се шират дезинформации, бидејќи сето тоа убаво го објасни човекот, докторот, значи дека он каде што работи во таа болница, не може да се направи сето тоа. Евентуално може да се направи во најдобриот во Турција, не го знам името, не го запомнив.
бидејќи е доста специфично име. Ние во меѓувреме имаме од некоја клиника во... Да, потоа ќе кажеме, да. Да, јас би сакала денеска да го цитирам и министерот, бидејќи беше прашан од новинарите. И доаѓаат различни информации, да. Нели? Министерот вели, цитирам, дека процедурата е завршена, дека е одобрено лекување во странство, така бил информиран од фондот, дека уште пред нова година, пред еден месец е завршена процедурата, за дополнителни информации на номинарите им препорачува да се обратат во фондот. Вели, и јас ке проверам, но информиран сум дека е завршена целата процедура. Лично на семејството му е кажано, известено е дека е одобрено лекување во странство. За жал, добивме информација само на телефон. Писмено немаме ништо добиено. Според мене тоа не е никаква информација. На телефон никаков допис. Тоа со турската болница, така? Да, никаков допис. Потоа отидов јас да видам што е, како е. Но испадна дека напратија во болница, болницата се викаме Едепл Мега, во Турција, во Истанбул, каде што, според моја информации, што ги имам јас најточни информации, таму нема доктор што работи сколиоза. И тоа ми го потврди доктор што работи, што дојде, што ја виде на 20 декември, дека таму нема човек што работи сколиоза во Медипл Мега. Јас не знам како успеа да го направат сето тоа, да напратат во болница, каде што нема човек што ќе излечи тамора. Неофицијално, значи, се бара ново решение. Ова не е потврдено ниту од фондот, ниту од министерство. Се бара ново решение, бидејќи турскиот лекар сепак рекол дека случајот е многу комплициран и дека не се нафаќа да изврши операцијата. Случајот стигна и во Хелсиншкиот комитет за човекови права. Колку чекаме? И во кој дел се прекршени правата? Веќе работата многу се одолговлекува. Да, случајот стигна до Хелсиншкиот комитет негде пред нова година. Не можам точно да се сетам сега кој датум. Хелсиншкиот комитет е информиран и веќе работи на случајот. Ќе образложам понатаму што точно е превземено од наша страна, барем во оваа фаза сега, на постапката. Да. Понатаму ќе видиме како ќе биде работата. Хелсиншкиот комитет за човекови права смета дека правата на малолетната Тамара се прекршени, односно прекршени се одредби од Законот за здравствено осигурување. Таму членот 30 вели, и тоа ќе го цитирам, дека секое осигурано лице може да користи болничко лекување во странство со одобрение на фондот, а ако е во прашање заболување, кое во нашата република не може да се лекува, во која осигуреникот се упатува во било која друга република каде што постои можност за успешно лекување на конкретното заболување. Перипетиите на семејството Димовски почнуваат многу одамна. Значи, од списите што се доставени до Хелсиншкиот комитет, ние можевме да заклучиме дека самиот фонд е контрадикторен во своите наоди кога го носел конкретното нападнато решение, бидејќи мајката на Тамара, господјата Жаклина, има доставено конзилиарно мислење од конзилиум на лекари. Да, при клиниката, значи универзитетската клиника Тоарил и ургентниот центар Скопје, каде што тој исти конзилиум, подпишано тројца еминентни доктори, дава предлог за упатување на лекување на во странство од следните причини, односно неможност да се спроведе третманот на оваа конкретна клиника поради немање на соодветна материјално-техничка подготовка за изведување на самата интервенција, како и тоа дека деформитетот на Тамара е зголемен до тој степен што докторите не се нафаќаат, значи да ја извршат потребната интервенција. Со издавање на овој предлог, конзилиумот одговорно тврди дека се исцрпени сите можности во, за лекување во Република Македонија и гарантира дека се исполнети законските услови за упатување на осигуреното лице на лекување во странство.
И надлежните во ситуацијава не можат да се договорат. Надлежните во ситуацијата го имаат добиено ова конзилиарно мислење, значи тоа е доставено до стручните служби на фондот, до комисијата што одлучува дали осигуреникот ги исполнува условите за лекување во странство. Меѓутоа, тие тврдат дека има можност во оваа република да се изврши тоа лекување, иако и во самото нивно решение таму стои дека нивните стручни служби доставиле барања до клиниката за хирушки интервенции Филип II, Аджи Бадем Систина и Ремедика. Од Аджи Бадем Систина им одговориле дека не се во можност да го примат тој пациент од истите причини како и од универзитетската клиника, бидејќи технички не се спремни да ја извршат таа интервенција. Од другите, барам јас како што можев да видам, се уште немаат добиен одговор. Господјата Жаклина спомна дека не се обратиле, во меѓувреме можда и стигнало нешто, меѓутоа јас зборам од аспект на решението донесено од фондот. Значи во моментот кога се носело тоа, самите тие кажуваат дека нивните стручни служби се обратиле и оттаму добиле негативен одговор. Еве информацијата што ја добив пред малку е дека лекар од Аджи Бадем од Турција се нафатил да ја оперира. Ова е многу контрадикторно. Да, контрадикторно и самите нивни наоди се контрадикторни на донесеното решение дека има можност во оваа република да се изврши лекувањето. Меѓутоа, од документацијата што е приложена и кон нив и кон господјата Димовска јасно се гледа. Значи, нигде ние дискутабилно е тоа зашто фондот донел такво решение, кога очигледно е дека поготово сега, во оваа инстанца, кога деформитетот е веќе над 80%, тие упорно тврдат дека може да се изврши таа интервенција. Тука не може да се договора да. Толку време. Колку време трае оваа голгота? Девојчето Тамара веќе има напреднат тежок деформитет, околу 80 степени, може би и повеќе. Трпи дишењето, има веќе сигурно здравствени проблеми. Колку време трае оваа голгота и само се префрлаат институциите топката едни на други? Дијагнозата на Тамара е воспоставена на незина година и пол. Значи, некаде во 2007 е воспоставена. Во 2009 е ставена шипка, метална прачка во незиниот грб. После долги години, долги маки, борба со фондот, едва е извадена, бидејќи никој не се нафаќаше да ја извади таа шипка. Ја извади професор Ковач во еминентната клиника Филип II. Докторот е од Хрватска и сето тоа го направи он после долги 6 години, а требаше да се направи тоа после година дена. Значи, уште од тогаш не насватија дека нас не треба решение, долгорочно решение, каде што нашата... Ке го следи проблемот, ке го следи цело време доктор еден, значи не секој. И изгледа во случајот дека не може секој. Еве се откажуваат. И сега што да правиме е проблемот. Хрватскиот лекар вас ви даде ветување дека може да проба нешто, ама тоа беше... Имавме ние закажена операција на 28 август. Закажено секаде што докторот детално беше објаснато и се беше прецизирано и контакти и све. Сите доктори од Хрватска се откажаа за сето тоа да се заврши Тамара. Само ни викаа, донесете Тамара, ама да завршиме работа. Но нашите во фондот беа глуви на сето тоа. Јас им го кажував, сето тоа не го слушаа. Штета беше што сето тоа... Штета е и сега, бидејќи сето тоа што го кажуваше докторот дека треба да се изврши таа халотракција, веќе е изгубено времето за тоа. Тоа се правеше до незини 60% на искривување на работот, но сега веќе 80. И по природен пат да се добие она едно нормално исправување со истегнување, но сето тоа да се дојде, да сите органи да се дојат на своје место. Бидејќи сега е многу ризично и сето тоа ќе се прави со голем мониторинг и што ја знам како, по нивните операциски работи, не би се акала да се мешам. Може да дојде дури и до парализа. Можно е да дојде. Доста време е изгубено. Изгубено доста време и ќе се губи доста време гледајќи ги нашите што сие префрлуваат топката, значи
15 еминентни доктори во нашата република се подпишуваат, не ми е јасно само тоа. Како може да се подпишат 15 доктори без никој да ја побара Тамара? Без никој да ја прегледа Тамара? Без никој да ја види оваа сите документација што носат? Без никој да види што уствари се случува со тоа дете? Факти, според мене, таму седат доктори кои немаат познавање за сколиоза. Бидејќи се виде дека во Македонија, по сите документација што имам, никој не е запознан со самата болест сколиоза. Не можеме да лекуваме сколиоза од 80, сега е моментално сигурно над 100%, бидејќи 80% беше во август. А сега најнови испитувања кои направиме ќе биде над 100, бидејќи не може самата да се ги врши своите физиолошки потреби. Не може да оди сама, сега оди веќе со помош. Не може да лежи, за да спие ставаме две перници. Порано ставаме една, сега ставаме две. Значи како одиме секој ден? Нас здравето не се влошува, срцеви реакции и веќе уште што нема да имаме. Сите органи се изместени во телото и ние уште бараме кој да ни се нафати. Значи самиот доктор од Турција убаво ни каже и ни образложи. Борбата е да најдеме доктор кој ќе ја лечи Тамара. А во Турција е само еден и треба тој да се праша дали ќе може. И веројатно ќе треба и повеќе операции, повеќе корекции. А дека ќе треба да повеќе операции, ќе треба до нејзина 18 годишна возраст. Додека заврши тоа. А ние гледајќи ова сета процедура, не знам дали ќе успееме до 18 години уште еднаш да ја оперираме. Еднаш сега се надевам да ќе го успееме и уште еднаш шансите за Тамара да стане поголема од 1,20 м се многу мали. Значи ќе си остане таква како што е. Незиниот раз веќе го заврши лавиринтот, фондот, Министерство за здравство и лекарски комисии. Зборуваме за лекарски комисии кои што првостепена и второстепена комисија. Тоа се еминентни 15 доктори кои ја решаваат судбината на моето дете, кои решија дека моето дете со нивните подписи дека има шанси да стане инвалид. Кој треба да ја преземе одговорноста во оваа ситуација? Значи, се работи не само за правничкиот дел, за правниот дел се работи и за моралниот аспект. Во оваа ситуација одговорноста треба да ја преземе Фондот за здравствено осигурување на Република Македонија и Министерството за здравство на Република Македонија. Во поглед на правниот аспект на работите, бидејќи административната постапка трајала, како што кажа и господјата Жаклина, премногу долго, со самото тоа одовлекување, донесување едно решение, господјата го има обжалено, па они донесуваат ново решение на тоа, одговор на жалба и така натаму. Значи, како што кажа и она, топката се префрла од едната страна на другата страна, изгубено премногу време, лавиринтот административен и куп документи и пишувања се само начин да едните се оградат од случајот, да ја префрлат топката кај другите одговорни и така натаму, што се однесува до моралниот аспект на одговорност. Сметам дека исто тука и сите тие доктори што се подпишале, што кажува господјата Димовска, и самите стручни лица вработени во фондот, што се таму да помогнат во случај кога станува збор за ваков тежок деформитет, така да одговорноста треба да се бара таму. Помислувате ли на по-радикални мерки? Иако во случај може би не е момент за тоа да се размислува пред се здравјето на Тамара, да. Меѓутоа нешто треба да се преземе. По-радикални мерки секако треба да каже семејството на Тамара во случај господјата Жаклина. Сигурно. Треба некој биле... да одговара за сето ова. Се играат со судбината на три институции, се играат со судбината на моето дете. Треба да одговара некој. Кои би биле тие порадикални мерки во случај во ова фаза на самата постапка? Може да се поведе управен спор и да се нападне тоа конкретно решение. Значи, судска постапка да почне да се води. Меѓутоа, во интерес на здравјето на Тамара и тешкиот деформитет кој она го има во моментов,
тоа би било не губење време, меѓутоа сите знаеме дека ќе трае, ќе биде постапка што ќе трае исто како и ова првостепена комисија, второстепена комисија, институционална борба. Не викам дека не може да се добие, значи има правен лек како може да се реши ова, меѓутоа тоа ќе трае подолго време и додека тоа се решава во судот, деформитетот на Тамара може да стане траен. Значи, незиниот инвалидитет може да стане траен. Во интерес на тоа да се заштити здравјето, би требало сега надлежните институции да излезат во пресред, да се реши медицинската состојба, односно состојбата со незиниот деформитетет и инвалидитет, а понатаму за судската постапка како би се терало, тоа би било сосема друг случај, што најпрво сепак треба да се има во предвид здравјето на малолетната Тамара, да и се овозможи еден нормален живот, барем колку толку колку што може во ова фаза на самата постапка. Вие собирате и донации, се организираат концерти или, не знам, имате отворено сметки, телефони. Може би е момент сега да ги подсетиме надлежните институции на ветувањето, еве и на оваа влада, дека може да се замине на лекување во странство со само 200 евра. Точно е, има таков закон, но најверојатно за нас тој не постои, постои, но не функционира најверојатно. Бидејќи се поигруваат со судбината, значи јас еве јавно ги прашувам сите тие што се подпишале на сите тие наши решенија, сите тие што работат во фондот и во министерство, дали кога би се работело за нивни деца, би носеле во кава купна документација кој никој не сака да прочита, каде што сето тоа се сведува на минимум, значи знаете, јас не сум запознаен со случајот, одговорни се тие, одговорни се фондот, они отиди во фондот, ти велат отиди во министерство, министерство во фондот, комисијата не е надлежна, овој не е надлежен. Јас прашам кого да кого? Еве судскиот процес трае долго. Лекувањето оди долго, нас не треба долгорочно лекување. Не треба само сега да интервенираме. Ние пред две години интервениравме со помош на новинари, добивме дојде докторот. До кога новинарите треба да ги притискаат институциите? Јас еве јавно прашувам. Дали следната операција на Тамара ќе биде пак со притисок врз новинарите? Па најверојатно изгледа така функционира во нашиот свет, нашава држава така функционира. Значи се што му треба на некој за да добие, треба лично за мене, јас што сакам да добијам, значи добивам преку притисок од сите страни. Преку медиумите. Значи, пред многу спомнавте дека веќе сакате да се иселите од државата ако ви се овозможи таа можност. Искрено да ви кажам, јас сум родител на две деца со посебни потреби. Сестрата на Тамара има сериозни влошувања на здравјето и таа има срцеви заболувања, каде што се чека и таа треба да оди на операција во Филип II. Се уште ништо не е дефинитивно. Со Тамара заглавивме со здравјево. Јас сум невработена, благодарение на лекувањето на Тамара долгорочно, што бараме надвор од Македонија да се лечи, одиме по институции, каде што, по клиники, каде што може да ни помогнат. Благодарение на сето тоа едно отсутство, мажот ми доби отказ од работа. И моментално немаме ниту здравствено осигуруваме, ние немаме ништо. Значи ние едноставно не сме и потребни на оваа држава. Така излегува. После сите јавни притисоци, сите јавни искажувања, ние не добивме ништо. Значи само усмени изјави. Значи нас не ни требаат ветувања. Нас не треба да се излечи детето. Значи фактичката состојба е таа. Сите се запознаени. Остана само министерот Никола Груевски, премиерот, и Георги Иванов, председател. Тоа што тие останаа, не сум се обратила до Кајнев. Иако писмено сум пуштила писма, ама не сум побарала прием Кајнев. Уште тие двајца останаа неинформирани. Сите се информира, мада преку медиум може да се информира. Значи, еве прашам каде да одам? Значи, азил, и ќе одам. Ако не ми дадат, и ќе одам. Која држава ми дава азил и здравствено осигурување за моите деца и ќе одам. Бидејќи со две деца без работа, значи ја на оваа држава не и треба. Тоа не е добар маркетинг за оваа држава. Вие работата ќе терате во крај, така? Сигурно. Немаме друго решение. Мораме да излечиме Тамара, мора да излечиме Тоона, за да продолжиме понатака. Бидејќи заради тие две деца, ние останавме без ништо.
Добро, еве, ке ги замолиме и граѓаните, бидејќи ние ке ги објавиме и телефоните, значи да може да се донира, да се соберат средства. Да, многу е битно може. Граѓаните да знаат, бидејќи кога, во ситуација кога државата не сака да помогне, би требало значи хуманоста на граѓаните да се покаже на виделина. Исто така е битно, значи, кога излезе случајот медиумски, кога доби поголема покриеност, одмаа видовме и бевме сведоци на реакции од надлежните институции. Не се сеќавам, мислам дека и министерот за здравство Никола Тодоров имаше изјава, како и од фондот, дека парите за операција за Тамара се обезбедени, дека ќе оди на лекување во иминентна болница во Турција. Се дека уште нема ништо. Се сега рекла дека се обезбедени, ама девојчето е се уште да, повелес. Да, сакам да кажам дека така нешто кога ќе излезе и кога во јавност и кога јавноста ќе биде информирана за некој ваков социјален, екзистенцијален проблем, одма има значи, изјава од надлежните органи. Меѓутоа, да, и тоа кога ќе излезе така во јавност, е па добро, еве, се среди ситуацијата, девојчето ќе отиде така, се губи фокусот на тоа што, односно, јавноста е дефокусирана, бидејќи, еве, тие изјави, јас колку што можев да прочитам, беа пред некој месец-два, пред нова година, значи, ноември, сега истиот ноември, да, мајката сама потврдува. Да, 16 ноември беше изјавата на министрот, точно знам. А до ден денеска нема не е ништо. Направено ништо, скоро никакво два чекам. Месеци од кога никакво е дадена таа изјава. Нема напредок во ништо, благодарен, многу хумани луѓе ми се понудија за помош, многу ни помогна. Благодарност до нив, до сите. Ние како Хилсиншки комитет ќе направиме све што е во наша можност и во нашите надлежности како Хилсиншки комитет. Обавивме неколку разговори со господјата Жаклина. Го мониторираме случајот, пратиме, имаме, да, имаме пуштено дописи до Фондот за здравствено осигурување, се уште чекаме одговор. Ќе видиме како ќе биде, значи, зависно од тоа каков одговор ќе добиеме од таму, ќе знаеме каква ќе биде нашата стратегија за понатаму. И се надевам дека ќе успееме да стигнеме до некаков епилог. Во самиот случај се разбира се во интерес за здравјето на малолетната Тамара. Еве и медиумите, дел од медиумите се солидаризира, го работат случајот и мислам дека треба голем одзив има од позитивен од новинарите и сите интернет портали за случајот за Тамара. Благодарение на нив се собра одредена сума на пари, но потребни се многу. Лекувањето на Тамара е многу големо, многу долго, до нејзина 18-та година. Не знам како би продолжиле понатака. Искрено. Тамара ја чекаат неколку операции, да се надеваме дека до 18 години ќе заврши се и дека ќе биде добро и дека конечно ќе замине. Конечно ќе замине. Јас ви благодарам на разговорот. Нема проблем.